Кочански водовод ќе копа нов бунар за да обезбеди вода за гаснење на градската депонија. Ова е најбрз начин да се интервенира во услови кога депонијата и нејзиното горење повторно станаа проблем за претпријатието. За да се реализира оваа идеја, Водовод ќе инвестира околу половина милион денари за копање на бунарот, поставување на потопна пумпа и изградба на фотоволтаици, зашто локацијата не располага со електрично напојување. Па да, во план сме да копаме бунар, со оглед на тоа дека депонијата во повеќе наврати беше предмет и на подметнување на пожар и да не дојде до несакано самозапалување кое може да се случи во летните месеци, потребно е да обезбедиме вода за брза интервенција за гасење на пожарот таму. Постапката ќе се подели во два дела, а јачината на фотоволтаичните системи ќе зависи од издашноста на бунарот. Првично ќе треба да поделиме постапката во два дела, да првиот дел биде само копање на бунарот, а во вториот дел да видиме во зависност од издашноста на изворот, да видиме со колкава издашност ќе биде изворот, да се димензионираат потоа понатаму и електричните, односно и пумпата со колкава моќност ќе биде и во зависност од тоа секако, нели, електричните панели. На овој начин Водовод ќе овозможи брза интервенција при гаснење на пожар на депонијата, а дополнително ќе се избегнат и трошоци за транспорт на вода и амортизација на возила.